Де кој стигнал од чапка, ај здраво живо. Здраво. Кио ти е 20-ти? Е 2. Дјеве па не беше на копања, беше на скијање. А еден ветер го задува ко на Алпите се озигавме. Стигнавме ние на шапка, добре, не не фати гужва, кога стигнавме, но сонценце, убаво време, викам топ. За пола сат која се стушти, едни облаци црни, па ветришта почна да дојат, ќе падне под ски, човече. И овде кад дуваше корнеш? Кјути, па со ана, ај викам, ќе седнеме на чајче, ќе почекаме, чекај, чекај, не се дочекуе, и на крај, која во 3 сат, беше се симнафну Тетово, шо ќе прави? Тетово! Многу убаво градче, ти кажам право, многу ми убаво кој ќе отидам во Тетово. Малче е хаотично, ама тој пазарот многу ми се свија. Оста е пазарот. Ние влеговме во една сендвичара, викаме да јадеме, знаеш. Викаме здраво, ни враќаат на албански. Добро, ајде. Викам мени може ли да ни донесете, ни носат мени. У менито све на албански напишано. Викам добро бе, немате македонско мени, креваат раменици, ваха, не. Па добро бе, синку, па не сте толку смотане. Да не може да си нарачете два сендвичи од албанско мени. Абе не сме толку смотани, јас се снајдов со прстот, викам ајде, на среќа кидам. Викам ајде, два махви ќе ни донесеш и дечкото ни донесе и па нешто промрморе на албански. Ам гарант ви посакал пријател Руче, крв да ви се стори, добар апетит, у тој фазон е шо? Да, се најадовме што се најадовме. И Ана вика, ајде да платиме, знаеш, кај го вика дечкото, може ли сметка? Ој, доаѓа и ни кажува колку треба платиме на албански. Ништо, ние креваме раменици, вака, не разбираш ништо. И вака нешто люто ни кажа, ни промрморе, отиде искуца фискална, ни донесе и така видовме колку треба да платиме. И фискална ви дале во Тетово. Да. Браво, бе, мајсторе, браво. Па сендвичите се погодиме. Абе, васте, супер, бе, сендвичите шо беа супер, бе. Ја колку шо знам, Тетово е Македонија, веќе. Абе, ша не обесувај, па ти битно дека сте се најале. Абе, се најадовме. Елани у Саранда бев. Таму келнерите бар се трудат на англиски да зборат. Тука овие наши немаат гајле, цепаат на албански, бе, не се замара. Извини, пред неколку години убаво ти кажа татко ти. Запиши си се на курс по албански. Ти не. Е, па ете ти се, а не. Не можеш се разбежаш. Па не ли двојазична е Македонија? Абе, двојазична е Македонија, ама тоа важи за Скопје, за Гевгелија, за Битола, за Струмица и за пола Тетово. Вие сте ја промашиле половината од Тетово, разбираш? Не сте отишли у македонски одел. Ај, не обесни, стари, отидов ја да се истуширам, ме убил на ветрот, аму... Не може да виши. Иди ги ти направам сега чајче.